Се пуштаат плати, тоа е одлука на Министерството за култура дека така треба да биде и тука не спориме ние. Ние спориме дека таа методологија на исплата на плата не е во ред. И ние правна процедура почнуваме за укинување на решението. Тоа решение не е добро. Истиот принцип, истото што го направивме и 2024 година. Значи, ова е буквално копи-пейст на проблемите што ги имаат вработените во културата во однос на усогласување на платите во согласно со порастот на минималната плата. Зошто, значи, секој март е тоа. Имало истиот проблем 2024? Па очигледно дека може порано да се решаваат тие проблеми, за да, ете, 2025 го немаме тој проблем. Очигледно е дека новото раководство на Министерството за култура, пред се новиот министер, веројатно не ја разбрал пораката која што ја дадовме 2024 година, бидејќи не беше на власт тогаш оваа гарнитура, и од таа причина веројатно не сватил дека тука имаме сериозен проблем. Без јас сега да го амнестирам министерот дали разбрал или не, треба да се распраша. Меѓутоа ние, искрено да бидам, и 24 година реагиравме жестоко, 25 година моето писмено обраќање до Министерството беше некаде на почетокот на април месец, каде што укажав да се внимава на методологијата на пресметка на плати, затоа што може сериозен проблем да има.